Џејми Караматик е нов генерален директор на рудникот за олово и цинк САСА од Македонска Каменица. Тој доаѓа на местото на Крис Колборн, кој претходно оваа година беше унапреден во главен оперативен директор на групацијата Central Asia Metals, објавија од рудникот. Караматик бил успешен менаџер во многу рудници на сите делови од светот, а меѓу другите и во компании во Саудиска Арабија, Австралија и други континенти. Во Саудиска Арабија, Караматик раководел со техничките функции на шест рудници и постигнал значително подобрување на оперативните перформанси. Како технички директор во компанија во Австралија, предводел тим од над 30 инженери, геолози и геодети кои управувале со три подземни рудници за бакар, а ја извршувал и функцијата главен оперативен директор на компанија која управува со неколку подземни рудници и постројки за преработка на руда. Како генерален директор на рудник САСА, Караматик ќе раководи и ќе биде одговорен за целокупното работење на САСА. Импресиониран сум од сѐ што досега го видов во САСА, почнувајќи од професионалноста, стручноста и посветеноста на тимот, до постигнатите резултати во областа на безбедноста, условите за работа и благосостојбата на вработените, како и севкупниот технолошки напредок и односот кон животната средина. Имам исклучително позитивен прв впечаток. Сметам дека САСА е во одлична позиција да продолжи со идниот одржлив развој и верувам дека со заедничка работа со тимот на САСА и поддршката што ја добиваме од Central Asia Metals, ќе продолжиме и понатаму да ја унапредуваме нашата целокупна работа. Изјави Караматик. Караматик добро го познава регионот со оглед на неговите семејни корени кои потекнуваат од Хрватска, Србија и Босна и Херцеговина. Покрај успешната професионална кариера, тој е пасиониран велосипедист на долги патеки, риболовец и посветен татко на двајца синови.